Ладно зимава ќе биде и за виничките пензионери. Дрва нема и за нив. Иако годинава бројот на порачани древа преку пензионерите е помал од кога и да е, испораката оди тешко. Вкупно во неизвесност и на ладно се околу 120 пензионерски семејства од Виница, на кои раководството треба да им испорача 700 метри кубни. Иако досега ветувања дека дрвата ќе ги добијат добивале многу пати, на нив печките сѐ уште им се ладни. Последните информации и ветувања се дека вака немало да биде уште долго. И покрај тоа што имаме во извесна мера каснење на испораката на дрвата, со надлежните во Македонски шуми е договорено дека дрвата што се договорени за пензионерите сигурно ќе бидат испорачани и тоа ќе бидат испорачани квалитетни, добри дрва до крајот на овој месец. Слични ветувања добиваа и пензионерите од Штип, но сега тие древа ќе добијат колку да не бидат без ич. Последниот договор ни е да по 2 кубика на сите се однесе тие што немат примано дрва, а после тоа одма да се и другите пренесат. Значи, рачунаме да добие секој пензионер по малку дрва. Токму и поради ова, штипските пензионери се гневни и на Здружението и на Македонски шуми, а над 200 од нив си ги зедоа платените пари назад. На вакви лопужини не давам пари. Мара за рака, пари на рака. Неажурноста и неодговорноста директно удри по и онака празниот пензионерски џеп. Па сега тие, за да се греат, дрвата мораа да ги плаќаат два пати поскапо. Сума од 3600 денари за кубик ретко кој пензионер може да плати. Па сѐ поизвесно е дека зимава тие ќе се греат на свеќа.